Денес сме во автокоманда во општина Газибаба во рамки на редовните активности кои што ги има ВМРО-ДПМН за обнова на Македонија. Интерактивно од граѓаните ги собираме идеите и предлозите за новата програма која што ја спремаме за сега веќе известните предвремени парламентарни избори, кои што вчера ги видовме со падот на Зоран Заев. После победата на ВМРО-ДПМН на следните предвремени парламентарни избори, она што ќе го собираме од граѓаните, ќе го собереме во следниот период, ќе е основа на програмата во која што планираме да ги вградиме сите нивни идеи и да ја обновиме Македонија. Со она што вчера Зоран Заев го кажа, практично го призна тоа што сите го знаат, а тоа е дека е готов, дека е историја, дека е минато и дека останува на најцрните страници на македонската историја. Со него е завршено, сега треба да видиме и да се обединиме во обновата на Македонија, затоа што граѓаните заслужуваат прво да им го вратиме достоинството, потоа економски да ја обновиме и да живеат поубаво и просперитетно тука во Македонија. Благодарам. Денеска имате лидерска средба, што ќе побарате како партија, што очекувате како партија и на кој датум според вас е најдобро да се организираат предвремените избори? Во однос на Да, ќе ги одговорам. Во однос на лидерската средба, очекуваме да видиме кој ќе е дневниот ред предложен од Стево Пендаровски, од претседателот на државата, да видиме за што мисли да разговара. Секако ние мислиме и сакаме и ќе разговараме за предвремени парламентарни избори. Тие мора да се случат, бегање од нив нема. Зоран Заев до пред неколку дена бегаше. После фијаското кое што му се случи и силниот притисок кој што ние го направивме вчера, се согласи на предвремени парламентарни избори. Ако до денес не се премисли, тогаш да се договориме технички за истите. Ако се премисли, ќе направиме силен притисок за предвремени парламентарни избори да се случат. Во однос на очекувањата, многу едноставно е. Република Македонија има изборен законник и има устав. Треба двата да се испочитуваат и да одиме на избори. Тоа што Зоран Заев го имаше на претходните избори, сега треба да го има ВМРО-ДПМН и да одиме на едни чисти, фер и демократски избори. Датумот за избори е нешто што претпоставам дека ќе се договара по план на лидерската средба. Би било од мене претенциозно сега да говорам за тоа, но кажав, треба да се испочитуваат уставот и законите во Македонија и да одиме на чисти, фер и демократски избори.